Среда, 19 април, кратки вести во 12 часот. Најгледаната дневна телевизиска емисија This Morning, што се емитува во Велика Британија, имаше директно вклучување од Охрид и Скопје, како дел од репортажата за недопрените убавини на нашата земја, која е баџет френдли за туристите. Целта е промоција на Македонија како дестинација погодна за британските туристи, а како предност се земаат новите чартер летови од Лондон и Манчестер до Охрид и редовната линија со Визер од Скопје. Првиот човек на Агенцијата за туризам годинава очекува 100% зголемување на бројот на туристите од Англија. Од 8 до 10 мај Охрид ќе биде домаќин на јубилејната 50-та Европска регионална конференција на Интерпол. Ова е за прв пат досега да се организира ваква конференција на Интерпол во нашата држава, што се совпаѓа со 100-годишнината од постоењето на Интерпол, но и 30-годишнината од зачленувањето на Македонија во Организацијата на криминалистичка полиција. МВР организацијата и одржувањето на конференцијата го смета за еден од најголемите и најважни настани кои ќе бидат реализирани оваа година. Агрон Речи од подрачната единица во Охрид со одлука на влада е именуван за нов државен правобранител на Република Македонија. Речи ја извршуваше функцијата државен правобранител од подрачната единица во Охрид од ноември 2020 година. По професија е дипломиран правник, според наведеното во неговата биографија, со долгогодишно правничко искуство во сектори за правни, кадровски и општи работи. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди и услови за дожд попладне. Дува слаб до умерен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 14 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.